Денеска беше пуштена во употреба втората фотоволтаична централа на компанијата Енерго Ер Груп во тетовското село Теново, како дел од троделен парк кој би ја задоволил потрошувачката на електрична енергија за околу 450 домаќинства. Ова е четврта ваква централа изградена на приватно земјиште во нашата држава, а ќе бидат изградени повеќе од десетина. Ова централа е дел од троделниот фотоволтаичен парк со вкупно електроинсталирана моќност од 2200 киловат часови, при што се вградени 6170 фотоволтаични панели со различен капацитет и три трафостаници. Првата централа со инсталирана моќност од 600 киловати веќе работи повеќе години, а третата централа со капацитет од 400 киловат часови е изградена и подготвена за технички преглед. Со ова покажуваме дека ги поттикнуваме сите инвестиции во делот на обновливи извори за енергија, го зголемуваме капацитетот за производство на електрична енергија домашно и секако дека го намалуваме зависноста од увоз на електрична енергија. Но нема да застанеме само тука, и преку нашите јавни претпријатија, преку акционерските друштва кои се во државна сопственост, но и преку Законот за стратешки инвестиции, веќе сме во финални преговори за дополнителни капацитети кои ќе надминат над 300 мегавати инсталиран капацитет во нашата држава само од фотонапонските централи. На пуштањето во употреба на фотоволтаичната централа беше истакнато значењето на обновливите извори на енергија токму на Денот на планетата Земја. Fakti që sot jemi në hapjen e një Фактот што денеска сме на отворање на фотонапонска централа на 22 април, Денот на планетата Земја, ја испраќа вистинската порака за тоа како треба да се грижиме за нашата планета. Оваа централа, која е обновлив извор на енергија, изградена како дел од повикот на Министерството за економија, на приватно земјиште, од приватен инвеститор, е практичен пример на конкретно остварување на политиките на нашата влада за одржлив развој и здрава животна средина. И навистина претставува уникатен пример на реализација на успешно спроведен проект по пат на премиуми, кој што ја штеди државата многу средства, носи профит и приход за самиот инвеститор, ја зголемува атмосферата, односно го дига имиџот на општина Брвеница, но и на Република Северна Македонија, се имплементира на земјиште кое што не е употребливо за земјоделски култури или за обработка и навистина дава придонес во недостатокот на електрична енергија во нашата земја. Вкупната вредност за изградба на овој парк изнесува 1,6 милиони евра.